Во вторник, 16 мај, се одржува традиционалниот свечен концерт на Здружението за култура и уметност Илјо Антески Смок од Тетово, како главен настан во рамки на меѓународната манифестација Денови на Илјо, која се одржува од 10 до 25 мај. Во останатите денови ќе има две изложби, фолклорна вечер, дефиле на фолклорните групи, како и фестивалска вечер на изворни и староградски песни. На тој свечен концерт ќе учествуваат пејачката група, фолклорната група Илјо Антески Смок, потоа Академскиот хор Мирче Ацев од Скопје, фолклорното друштво Мирче Ацев од Скопје, фолклорната група од Полска, исто така и фолклорната група од Бугарија. Значи, ќе има посебно уживање и убава програма која што ја трасираме. На 18 и 19 мај е Меѓународниот фолклорен фестивал со учество на фолклорни групи од странство и од Република Македонија. На 23 е комедијата Како да ја ограбиме банка, каде што на еден начин е претстава од Драмскиот театар од Скопје. На 25 ни е целовечерната фестивалска вечер на изворни и староградски песни. И тука се проплетени уште две изложби.